Вчера дете пред камери доживеа нервен слом, дете од 12 години. И тоа не дете од Аутокомандан центар Карпош, затоа што, овај, му треба уште една доза, нели? Туку затоа што повеќе не може да издржи без вода и да ги издржи тоа брутално бомбардирање што се случува нормално во Газа, детето од Газа. Гледајќи го пред камера, кога новинарот го прашуваше зошто повеќе не можеш да издржиш и кога го доживеа нервниот слом, паејќи во јака хистерија, кинејќи си ја маицата,